Сплотени и единствени мора да продолжиме и понатаму ревносно да работиме на изградба на просперитетна, богата и силна Република Македонија, порача претседателот Ѓорѓе Иванов по повод Денот на независноста на државата. Според Иванов, знамето на Република Македонија е репрезент и символ на државноста на нашата земја. Подигнување на чувството и почита кон него е почит кон татковината. Пред 26 години, на 8 септември, го остваривме нашиот вековен стремеж за слободна и независна македонска држава. 26 години вложуваме во нашата татковина, во безбедноста и сигурноста на нашите граѓани. Ја негуваме традицијата на соживот и на почитување на различностите. Чувањето на независноста е наша обврска, без оглед што носи времето, вели Иванов. Само со љубов кон нашата заедничка татковина, ние ќе покажеме благодарност кон нашите предци и одговорност кон нашите потомци, порача претседателот. Успеавме да поминеме многу предизвици и ќе има многу предизвици, но и нив само сплотени ќе ги надминуваме. За иднината на нашите поколенија мора да ја направиме Македонија економски силна, напредна и успешна држава. Македонија членка на Европската Унија и НАТО. Оваа земја треба да биде место каде младите ќе ги остварат своите стремежи и соништа, а државата треба да носи внимателни и мудри решенија за идните генерации. Држава во која младите ќе можат да добијат квалитетно образование, работа и услови да формираат семејства и да имаат потомство. Заедно да носиме нови знаења, нови технологии и нови инвестиции во Македонија. Да отвориме нови пазари за македонските производи, за повеќе работни места и поквалитетен живот во Македонија. Тоа можеме да го оствариме само со единство и отворен пристап од сите, на кое најгласно не потсетува утрешниот голем ден. И најважно, да бидеме благодарни на она што го имаме, наша сопствена држава, Република Македонија. Нека ни е честит 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Претседателот Иванов на крај истакнува дека од сите човекови желби и стремежи нема посилни и потрајни од стремежите за слобода и правда. По многувековни борби, незапирливиот македонски стремеж за слобода го остваривме на 8 септември 1991 година.